Денес Кинотеката на Македонија го одбележа своето 40 годишно постоење. По тој повод традиционално беше доделена наградата Златен објектив, чиј лауреат годинава е Дарко Марковиќ. Доајенот на македонското филмско творештво Коле Ангеловски ја нагласи улогата на оваа институција во заштитата на македонското филмско творештво. Мислам дека Кинотеката, како у сите светски земји, кај што Кинотеката е репрезент на културата, јас доста често доаѓам овде да гледам разни циклуси на филмови што ги имаат не само од кинотечно значење, туку и современи филмови. Вечерва е филм кај што играм една од главните улоги, Жет, а утре вечер е мојот прв играм филм како режисер Татко, така да речеме, ова би го сметал и како мој јубилеј. Бошко Груевски, директор на Кинотеката, говореше за активностите околу прославата на јубилеот. 27 април е роденденот на Кинотеката. Кинотека на Македонија е основана далечната 1976 година и денеска преслуваме 40 години од незиното основање. Како и секоја година, традиционално, Кинотеката на Македонија на својот јубилеј ја доделува наградата Златен објектив за поединци од македонската кинематографија. Владко Гелевски, еден од најеминентните филмски критичари кај нас, ја поздрави одлуката на Кинотеката за годинешниот добитник на Златниот објектив. Драго ми е што ова традиција и понатаму обстојува и дека секоја година имаме почит кон одделна личност од областа на филмот, која тоа го заслужува. Драго ми и за оваа година, лауреатите се секогаш добро обмислени, добро избрани. Дарко Марковиќ е легенда на не само на македонскиот анимиран филм. Стрипот исто така. Тоа е легенда во смислена културолошка легенда. Институционализацијата на кинематографијата е пресудна за развојот на македонскиот филм. Формирањето на филмско Скопје резултира со првите документарни филмови во 1947 година. Набрзо се формира Вардар филм, кој започнува со реализација на серија филмски журнали под назив Филмски преглед. Со повеќе од 500 филмски наслови, разновидноста на темите и перспективите представува документирана ризница на македонската држава и низините поединости. Во овој сегмент на кинематографијата, македонската играна продукција остварува една хомогена, творечка структура проткаена со голем број забележителни филмски дела. Значајна појава за македонската кинематографија е анимираниот филм, кој се развива во неколку аниматорски насоки. Македонската филмска анимација со својот квалитет не остана незабележана од страна на домашната и странска филмска критика. Кинотеката на Република Македонија веќе 40 години го чува од заборав македонското кинематографско творештво.